На лов не съм бил отдавна, али ловечки компири спремам много, много често. Пиши. За почеток ставам да се варат 800 грама компири и я взимам големата тала за пържене. Е, я уловив 100 грама сланина. Я сецкам на не много ситно, али все пак ситно. Ситно сецкам едно чешно лукче, маслино, малце само ставам от тавата, ставам и малце путер, па да не ми изгори толкова бързо. Лукчето, путерчето, и тука се случуват 1000 маги, и ја цепаш сланината, и дошло принцот от Бруней. Танирче една, специално за сланина, што си уловил сам. Ќе навалите талата, зајте да се собере доле. Сланинчето го префрлам в танирче. Ќе ставам да се запржат две ложици брашно. Ето и ствари правиш некоја врста на бешамел сос со вкусна сланина. Има ли боље, бе? Додавате 250 мл млеко и мешате, непрекинато, додека не се сгусти. Е, сега, аз некој ако сака, наместо млеко може да стави бујон, пилешки, говецки, не е битно, и да направи друг вид на бешамел. Тој сос уствари со бујон, ти се вика бланкет де ву. Околу пола китка француски Макдоналдс. Сидно го сецкам. Макдоналдсот иде у сосот. 100 мл. Класика павлака, кисела павлака. И таа цепам у сосот. И сега ја тука би играл со копар. Али со копар не смеете да претерате. Зашо копарот е многу силен и ќе доминира. Ќе го исецкам ситно. И тој иде во сосот. Откако ќе го споите сосот, француска лажица, си вадиш од компирите. Многу-многу не ги цедиш. Тоа е тоа, дечки, брз рецепт. Ловците нема многу време. Сервираме. И на крај незината височество сланина, она више се овладила, чуа име. Врв. Овој пат декорираме со сланина, па има ли боја декорација, сланина и лукче? Е, сега ќе додавам малку сол, тоа ви индивидуално. Значи, сол за секој ловет, колку си сака. Значи, солта ти е индивидуална работа. Пошто јас сум ловец во оваа емисија и не јадам многу солено, тоа ми е доволно. Тркме лов. Одлично јадење, лесен рецепт, брз за спремање, а и многу добро мезе за пиво. Трк пред рингла, се гледаме, чао!